почитувани граѓани, почитувани медиуми. Гласањето на 15. јули ќе биде безбедно и со целосна заштита. Обезбедени се сите мерки за заштита од COVID-19. Важно е да се гласа, се носи голема одлука. Одлучуваме за собствената иднина, за иднината на најблиските и за иднината на нашата земја. Одлучуваме дали ќе одиме напред или ќе се враќаме назад. Дали ќе растат платите за сите или ќе се полнат само джабовите на луѓето на Груевски. Дали ќе го исчистиме судството од корумпираните судии или ќе дозволиме Мицковски да ги спасува Камчев и Груевски. Дали после НАТО влегуваме во ЕУ или ќе дозволиме повторно да не носат во провалија. Секој од нас треба да превземе чекор и да учествува во големата одлука. Да не дозволиме да ја прокоцкаме шансата заедно што ја создававме овие три години. Ако останеш дома, на власт, повторно ќе се врати екипата на Груевски. Потребно е секој од нас на 15. јули да учествува во потврдата за победа. Ја бараме вашата поддршка и го бараме вашиот глас за следниот мандат. За да ги продолжиме добрите политики, да продолжиме напред, уште повеќе и да не ја испуштиме можноста да создаваме убава земја за нашиот убав народ. На 15. јули гласаме за СДСМ и коалицијата Можеме. Thank you.